Денеска се одржа осмата седница на Советот на општина Струмица. Имавме 32 точки на дневен ред. Најмногу расправа имаше по точките од кварталниот извештај, годишниот извештај и завршна сметка и извештаите по буџетските програми на општина Струмица. Имаше дискусии дека извршување на буџетот 75% од колегите во ВМРО-ДПМНЕ не е добар, меѓутоа со образложение од градоначалник на општина Струмица Коста Јаневски и известителите по точките објаснаа дека 2017 година била специфична година кога имавме задоцнување на формирање на влада на Република Македонија, имавме и избори и од тие причини не можеше да се постигне подобро завршување на буџетот на општина Струмица. Меѓутоа, тој проблем го има и сите други општини, не само општина Струмица, и кога ќе се видат буџетите на другите општини, се гледа дека сепак општина Струмица била успешна во тој поглед. Се водеше дискусија најмногу за распределбата на средствата за спортските здруженија. Се утврди дека стварно имало, можеби, мали неправди во распределбата на и реализирањето на исплата на средствата за спортските екипи, најмногу Академија Пандев, меѓутоа се донесе заклучок дека во наредниот период општина Струмица ќе го помага спортскиот клуб и фудбалски клуб Академија Пандев во организирањето на турнири од меѓународен карактер. Исто така, на дневен ред беа финансовите извештаи на јавните претпријатија Паркиралиште и Струмица Газ. Овде немаше дискусии. Советници ВМРО-ДПМНЕ гласа воздржано. Исто така, годишните сметки и финансиските извештаи за библиотеката Благо Јанков Мучето, за Дом за деца и млади Благо Јанков Мучето и за Отворен граѓански универзитет за доживотно учење Јоска Швестерот Струмица. Исто така немаше дискусии и на крај на расправа беа дадени дел од урбанистичка планска документација за проширување на плански опфати, каде сите советници и од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ гласаа едногласно. Сакам да истакнам дека општина Струмица помага многу за лицата што имаат било какви потреби. Меѓутоа, сме во размислување дека ние сме советници од општина Струмица, да во наредниот период биде ограничена таа помош само на граѓаните на општина Струмица, бидејќи сме ограничени со буџет и ако така помагаме и други лица од другите општини, мислам дека можеби до половината на годината ќе ги строшиме средствата и после ќе не можеме да помогнеме на лица, наши граѓани од општина Струмица. Затоа во нареден период сигурно ќе донесеме одлука да помошта на општина Струмица и градоначалник Коста Јаневски биде само за граѓаните на општина Струмица.